Се крои новиот македонски состав на Мешовитата историска комисија со Бугарија. Премиерот Христијан Мицкоски најави дека наскоро ќе се сретне со министерот Тимчо Муцунски да ги прецизираат деталите, а веќе на некоја од наредните седници да се отвори прашањето за промените во Мешовитата комисија. Наследната или по таа владина седница ќе помине новиот состав на комисијата, која што преговара за историските прашања со нашиот источен сосед. Ставот на Мицкоски дека актуелниот состав не ги исполни очекувањата бидејќи не ги штитеше националните интереси е познат и предходно. Актуелната комисија Мешовита апсолутно не ги оправда очекувањата и не беше заштитник на националните интереси на македонскиот народ. Дека се потребни коренити промени во комисијата постојано предупредуваат експертите. Таму никако не смее да има политичко влијание. Потребни се научници кои ќе бидат предложени од националните институти. Врвни историчари, македонисти, антрополози, археолози, академици од МАНУ, кои ќе го штитат македонскиот национален идентитет. Мора да се излачи таа комисија од политиката. Предлозите за луѓето кои што ќе бидат членови во таа наша од наша страна, македонска страна во Мешовитата комисија, треба да бидат пред се предложени од своите научни институции. Ова комисија не треба да биде дел од еден политички процес, туку треба да биде излачена од тој политички процес и да биде дел, например, да биде префрлена под егидата на УНЕСКО и таму да се разговара за такви осетливи прашања кои што се однесуваат за минатото. Експертската комисија, иако требаше да придонесе за објективно и научно толкување на историските настани и личности, незината работа уште од самиот почеток беше контроверзна, а фокусот се измести од историските факти кон политичките желби. Затоа, итно е потребна промена и во принципот на работа. Треба да се почитуваат македонските институции. Ние имаме македонски образовни, научни и културни институции. Таа работа се префрла во институциите, не во комисиите. На состаноците изминати ве неколку години, историчарите договорија дека цар Самуил, светите браќа Кирил и Методи, свети Климент, свети Наум, повеќе не се само македонски историски личности, туку и бугарски, регионални и европски. Посебно проблематичен беше договорот за цар Самуил, бидејќи таму се наведува дека историската наука го смета за цар во бугарското царство. За Гоце Делчев пак немаше никаков напредок, освен политичката одлука на претходната влада за заедничко чествување со Бугарија.